состојбата со вработените е прилично сериозна затоа што имаме голем дефицит на работна сила во оваа индустрија, така да не сакаме да не се мја, но дека ќе има, ви ги кажав јас бројките, што ќе значи изгубен приход, што ќе значи изголемени трошоци на работење заради фиксниот карактер на трошоци. Оваа индустрија е индустрија на обем и на количини, таму континуитетот на работата е многу битен чинител во одржувањето на конкурентноста. Така да сите овие негативни реперкусии на крајот на криштата, кога ќе се сведуваат бројките на ниво на држава, ќе имаат негативно влијание. Е, сега, што може да се направи? Кога индустријата е погодена со вакви состојби од надвор, екстерни, со екстерно влијание, значи државата може да донесе, да предложи некој арсенал на мерки, да се ублажи состојбата. Што е тоа што на државата и стои на располагање, кога ќе се сообрази со овие бројки и кога со рефлексиите на овие состојби ќе се пресмета како тоа ќе се рефлектира на вкупните економски показатели, тоа останува на државата да види. Се, тие мерки се познати во светот, но во основа проблемов не може да се реши со владини мерки, не може да се реши затоа што проблемот е од надвор.